Слуга 1934 ја одигра генералката пред стартот на правенството во втората лига Исток против екипата на Кадино од истоименото Скопско село. Во надпревар со многу трчање и неколку мощне добри акции за на крај средбата да заврши без победник, односно со резултат 1:1. Домакините дојдоа во водство на почетокот на надпреварот со удар од белата точка, пошто има и неколку солидни шанси да го зголемат водството, не напаѓачите беа прецизни во пресудните моменти. На полувремето го прашавме шефот на стручниот штаб на Виничани колку е задоволен од реализираните подготовки и со каква форма екипата ќе го започне првенството. Малку задоцнивме со подготовките, веќе добро позната состојба, чекавме одлука од федерација дали ќе има бараш или не. Кога конечно добивме зелено светло, започнавме од втора фаза, но претходно имавме еден период подготвителен, така да некој дисбаланс во подготовките, пробавме колку што е во наша можност да се усмериме на правиот пат, екипата да подготвиме најдобро што можеме, да можеме да бидеме конкурентни во втората лига. Доведовме неколку фудбалери кои што ќе бидат засилување во екипата. Се надеваме на позитивни игри и позитивни резултати. Популарниот Гатузо, кој носеше капитенската трака, во еден момент почувствува проблем со препоните, па беше заменет. Па тој осети во текот на играта и пријави на време. Се надам дека во следните неколку дена ќе биде санирана и комплетни ќе излеземе во првото коло. И покрај водството на Виничани, гостите не одиграа затворено, туку сосем рамноправно, а на моменти и со иницијатива очигледно решија да се заменат непоразени. Тоа што не успеа да го направат во првиот дел го направија во вториот, кога беа извршени неколку измени. По една добра акција и невнимание на домашната одбрана успеа да изедначат, што беше конечен резултат.